Благодарност да му припаѓа секогаш на Аллах Азза ва Джалла. Салаватот и селамот му припаѓаат на неговиот пејгамбер Мухамед саллаллаху алейхи ва саллем, на негова чесна фамилија, верни асхаби и сите седбеници на овој дин кои го следат во добро до судниот ден и потоа, Аллахумма амин. Темата која налага самото време и простор после завршување на Рамазан и Шериф е ма баъда Рамазан, што после Рамазан и Шериф. Оваа тема се поставува бидејќи многу луѓе се сезонски муслимани, многу луѓе после Рамазан и Шериф прекинуваат со некои добри дела кои ги правеле во Рамазан и Шериф. Па затоа улемата поставува прашање и одговор, како може да знаеме дали некој кој клањал, кој постел Рамазан, неговиот пост, неговиот намаз, неговото читање на Куран е примено, е окабулено кај Аллах или не е. Вика, тоа е знак ако човекот после Рамазан и Шериф продолжи со такво темпо на правење на добро и истрајност во Аллахова вера, тоа е доказ дека неговиот Рамазан е примен. Што е доказ дека намаз ти е примен? Доказ дека намаз ти е примен кога ќе излезеш од намаз, после намаз, дали правиш добро или зло. Ако ти клањаш намаз, излегвиш надвор со лошо, со зло, значи ти намаз само си клањал формално, телесно, не духовно. Ако ти во Рамазан не си успеал да го исчистиш твое срце, да се доближиш до Аллах, си влегол лош, излегол лош, си влегол зол, си излегол уште позол, Рамазанот кај тебе не играл улога. Рамазанот кај тебе бил само една физкултура и така натаму, или некоја вежба. Затоа Аллах Азза ва Джалла во Куран вели: Инна аллазина калу раббуна Аллаху фумма истакаму. Оние кои ќе речат наш Господар е Аллах, фумма истакаму, и потоа истрајуваат, и потоа истрајуваат, вели Абу Бекр: Истакаму фиелен кама истакаму каула. Тие се истрајни и во збор и во дело, и во теорија и во пракса. Не може човек да биде истрајан во збор, а не во дело. Не може човек да биде добар со Аллах, а лош со луѓе. Што верата има односи кои човекот треба да ги регулира. Човек клања намаз, пости, а нема муабет со комши, им прави зло на комши. Значи верата кај него не одиграла вистинска улога. Додека вели Омер ибн Хатаб, оној кој ќе истраја на Аллахов пат, значи оној кој секогаш ги извршува Аллаховите фарзови. Аллаховите фарзови. Додека Хасан ел Басри велел: Аллахумме анта раббуна фарзукна л истикаме. О Аллах, ти си наш Господар и дај ни да истрајаме на твојов пат. Истрајност на Аллаховиот пат. Зошто е важно да бидеме истрајни на Аллахов пат? Бидејќи Аллах Азза ва Джалла трајно не снабдува, постојано Аллах Азза ва Джалла нас не обсипува со безбројни благодети. Иса алейхи салам рече: Ва аусани бис салати ва зекати ма думту хайя. И Аллах ми порача да клањам намаз и давам зекат се додека сум жив. Значи се додека сум жив. Човекот не живее само во Рамазан. Аллах Азза ва Джалла не е Господар само на месец Рамазан и Шериф. Аллах Азза ва Джалла е Господар на сите 365 денови. Затоа Ебу Бекр ради Аллаху анху, кога пресели пратеникот саллаллаху алейхи ва саллем, и асхабите не можеа да сватат да умре пејгамбер со селем. Дури Омер ради Аллаху анху извади сабја и рече: кој ќе рече дека умрел пратеникот,
će mu presjećam glava. Tuku to je otišao da se sretne sa Allah i će se vrati. Kako što Musa alejselam otide na Sinajska gora da go primi Tevrat i se vrati nazad. Međutim, u Bekar, radi Allahu anhu, beše stabilen i cvrst. Vleze kaj pejgamber alejselam, go otkri i go bakna vo čelo i reče tip tahijen vo mejiten. Беше личен и убав пејгамбере и кога беше жив и откако пресели на ахирет. И потоа излезе пред народ и ми рече, о луѓе, мен кане јабуду Мухаммед, фа инне Мухаммеден кад мате. О луѓе, кој го обожува Мухаммеда, нека знае дека Мухаммед умре. Во мен јабуду Аллаха, а оној кој го обожува Аллах, нека знае дека Аллах е жив, постојан и никогаш не умира. Е се кого ние обожаваме? Човек кого обожава? Ако го обожуваш Аллах Азза ва Джалле, тогаш признавај го, почитувај го, извршувај ги Аллаховите наредби во секое време и пред Рамазан, и во Рамазан, и по Рамазан. Зошто муслиманите во битка на Ухуд претрпеа пораз? Тоа е битка трета година по хиџра, која се одржа во местото Ухуд, околу планината Ухуд, во близина на Медина. Зошто муслиманите претрпеа пораз? А меѓу нив беа и Ебу Бекр, и Ресурулла беше, и Омер, и големите асхаби. Ама беа поразени во битка на Ухуд. Зошто? Пејгамбер алейхиселату веселам им рече на стрелци, им рече, вие ќе седите на ова ритче и немој да ги напуштате вашите позиции. Дури да видите како птици ги јадат нашите тела. Значи да сме сите поубиени и птици доаѓа да не клукаат, вие ќе стоите на таа позиција, не смеете да напуштите таа позиција. Меѓутоа во почетокот муслиманите победија и почна да го берат пленот и некои од стрелците рекоа, ајде халуму, побрзајте и ние да земеме од плен. Види што прави дуња, види што прави алчност и лакомост. Човек го губи дунјалук и ахирет. Рече, побрзајте да одиме, да земеме од пленот. Некој рекоа, бе, чекајте, бе, како рече пејгамбер, да не ја напуштаме наша позиција. Да не ја напуштаме наша позиција во ниједен случај. Меѓутоа, тие ја напуштија позиција, не беа истрајни, не беа константни и перманентни, се спуштија да берат од пленот. Халид ибнул Ел-Валид, кој до тоа време се уште беше мушрик, немуслиман, кога види дека муслиманите се зафатени со плен, со собирање на оружје, на тоа што останало после битката, и тој од позади, кој бил на аджила, кој бил на умра, тој го видел. И тој од позади зад ритче им зададе удар на муслиманите и беа поразени муслиманите во битка на Ухуд. Која е главна причина зошто муслиманите беа поразени? Зашто не беа истрајни. Не беа истрајни. Затоа ли Мухаммед салаллаху алейхи ва селлем, инна раджуле, навистина човекот ќе прави 60 години добри дела. Уште една педа, уште еден аршин да влезе во дженнет, тој ќе скршен од патот Аллахов, ќе направи лошо, ќе заврши со лошо и ќе влезе во џехеннем во неуду биллах. Ва инна раджуле ле јаамел амелен мин ахли нар. Кај има човек ќе работи 60 години дела од делата на џехеннем лид, од делата на оние кои ќе бидат во пеколот. Меѓутоа пред крајот ќе почне да прави добри дела и ќе умре на добро дело и ќе влезе во дженнет. А претходно грешел. Ова не значи повик, ај 60 години сега ќе удриме и после ќе се покаеме. Ми не знаеме до после дали ќе бидеме живи или умрени. Меѓутоа, тоа значи дека бидеш секој пат истраен на Аллахов пат. Бидејќи Аллах со джелне те сака кога си истраен. Вели Аиша, рече пратеникот салаллаху алейхи ва селлем, во хадис Бухари и Муслим, ахаббу ламали иля Аллахи адвамуха ва инкалле. Најсакано дело кај Аллах е она кое е трајно, па макар и да е мало. Она која го правиш постепено, ако помалку, ама постојано. А Аиша кјанет и да амиле амелен лезиметху. А Аиша која правила некоје добро дело, го правила постојано. Не мора да делиш ти сега какво Рамазан што си делил, ама дели од време на време помалку.
пости од време на време, понеделник, четврток, бели денови и така натаму, дружише со Куран и така натаму. Затоа нашиот пејгамбер салаллаху алейхи ве селлем, за да одржиме нашата врска после Рамазан и Шериф, ни пропиша пост на месец Шевал, а тоа е пост од 6 дена. Пост од 6 дена после Рамазан и Шериф, во хадис Ебу Ајуб Ал-Ансари ради Аллаху анху, хадис Муслим, рекол пратеникот салаллаху алейхи ве селлем: "Мен саме Рамадане, фумма адбаху ситте мин Шевал, кане ке сијами дар." Кој ќе го пости или кој ќе го испости Рамазанот и потоа го проследи со уште 6 дена од Шевал, како да постел цело време. Колку е тоа цело време? Како да постел цела година. Зошто? Вели Имам Невови, Рамазанот 30 дена, а кај Аллах за оджеле се дуплира 10. Мен джа бил хасене фале ва ашрам фалиха, кој ќе направи едно добро дело, Аллах му го дуплира до 10. Па Рамазан 30 дена пута 10, 300. И Шевал уште 6 дена пута 10, 360. Значи, кој ќе го испости Рамазан? Значи, ќе го испости? Значи, ако имаш борч, по-добро е борчот, прво борчот да го постиш. Бидејќи борчот е фарс. Додека постање на Шевал е мустахаб, суннет. Значи, кој ќе пости Рамазан, нека го надопости, ако има нешто борч, бил болен или жена била во менструација, нека го надопости Рамазанот, да го комплетира. И потоа, во месец Шевал, кој трае прилично до 22 јуни, нека пости 6 дена, било успеено, било одвоено, како да постел цела година кај Аллах Азза ва Джалла. Тоа е главната порака и страјността на Аллаховата вера, како што рекол пејгамбер салаллаху алейхи ве селлем: "Кул аменту биллах фумма истаким." Речи: верувам во Аллах и истраен сум на Аллаховиот пат, бидејќи смртта доаѓа ненадејно, па да не најде во прав...